Западот му донираше на истокот хуманитарна помош. Акцијата што ја спроведе битолската организација на жени, испровоцирана од социјалните прилози на ТВ Стар, денеска пристигна во Малешевијата. Први дел од помошта добија семејствата Механџиски од Мачево и Цековски од Пехчево. Благодарност до ТВ Стар и од жените од организацијата во Битола. Многу сум благодарен на телевизијата Старт и на тие донации. Помошта тешка 2 тони соалишта, постелнина, кујински сетови и храна, битолските граѓани ја собираа 3 недели, а ја донесоа со поддршка на Општина Битола. Решивме малку, барем на миг, да им го направиме животот на овие луѓе посреќен, ако ништо друго да видат дека некој чул за нив, дека се сочувствувал со сето тоа, и дека пак сакал да тргне на некои си скоро 300 километри и да им донесе понешто. Ова што го донесовме денес овде и не е многу, но е, верувајте ми, дадено од срце и од душа. Општинската организација на жени од Пехчево сега има задача да ја селектира и предаде на семејствата на која им е необходна. Со помошта ќе се справиме, зашто има празни раце, гладни усти што ги чекат, што може да ги добијат. Ние ќе се потрудиме на право место да отидат овие ствари, овие работи. Им благодариме зашто се потрудиле од најмали дечиња до највозрасни луѓе да бидат покриени со некаква малку внимание. Оваа хуманост денеска донесе тронка надеж за семејствата кои живеат на социјалното дно, а чија судбина беше прикажана преку камерата на ТВ Стар, и докажа дека хуманоста нема граници и дека таа живее во човекот, но треба само малку за да се разбуди.